Од првиот момент кога стапна на македонската јавна сцена, Хелена Роза беше поинаква. Подинамична, понепредвидлива, пооригинална, похрабра од останатите. Но, како и секоја жена, вечно незадоволна од себе. Тогаш одлучи да трага. Пабло Неруда рекол, некогаш, некаде, било каде, непогрешливо ќе се пронајдеш себе. И тоа, и само тоа, може да биде најсреќниот или најгорчливиот час во твојот живот. Судејќи по оваа насмевка, во нејзиниот случај бил најсреќниот. И токму тој миг бил пресуден за да вчера вечер во Сити Хол, жената која неодамна на Фейсбук заклучи, нема поголеми звезди од политичарите во Македонија. Среде бомби и протести, барем на една вечер го стави фокусот на јавноста на нешто посветло. Нејзината нова книга, новата јас. Како се случи, како сигурно се случува тоа овие работи, спонтано и сосема случајно, така беше родена и новата јас. Новата јас всушност поставува прирочник за жени кои што ќе ги води на 39 еден патошествие, каде што јас викам дека треба да бидат 99% себични за прв пат да се става себе си на своје место, бидејќи тоа не е својствено на жените, да се посветат на себе си, на своето здравје и буквално е прирочник за стрикни жени. Што неа ја прави среќна? Па мене среќна ме прави тоа што го пишува и овде, што за жал многу касно се прифатив себе си онаква како што сум и ја преболев она женска болест на несовршеност. Го имав комплексот што можам да кажам дека 90% жени го имаат на помала вредност и секоја некоја друга тежна е ако некоја што не се. Значи тоа мене ме направи среќна по изменатиот период и така уствари се роди, затоа и новата јас. Бидејќи јас се најдов себе си, можам да кажам на 38 години дека се осеќам многу поубаво, поздраво и посреќна сум како што изгледам отколку на мои 28. Оние кои ја знаат исклучиво од медиумите, тешко би ја замислиле во кујна. Па веројатно одговорот на прашањето од кога Хелена Роза почна да готви, прилично ќе ги изненади. Готвам од кога знам за себе, така и книгата посветена уште од баба ми Алтана. Значи кога правеше пити колачи, јас бев прва до неа. Потврди од најблиските. Па видете, и Хелена и Ребека двете секогаш ми помагале од мали во кујната. Месеме колачи, правевме јадења, ама Хелена кога стана повозрасна повеќе беше заинтересирана за готвењето и за кујната. Она што мајка ми го давала како совет, го употребувала во свои измислени рецепти, секогаш експериментирала. Хелена користи многу зачини, чаеви дома има милион, значи секогаш кај неа она што ќе го пробаме различно од мојата кујна. Зоран Василевски е во нејзиниот круг на најблиски пријатели, па како човек кој одлично ја познава, ќе каже. Хелена е страшно искрена личност. На почетокот пред да ја запознам, мислав дека е екстремно екстремна, ама се излаже во тоа, уствари она е само една убава скромна жена. Што е специјалитетот кој Зоки, Ребека и Мама Роза секогаш бараат да им го подготви Хелена? Највише ги сакам пестата што ги прави, поготово од босиле, потоа миксовите што ги прави за доручек и прави некои сладки кекси. Пошто јас секој пат срадам за сладко поради моја бакилажа, ги обожавам. Супа од брокола. Знае да прави убава баклава, знае да прави убаво графче тавче и знае да прави чеки што знаеше да прави сарми, ама пошто ја не дам зелка, ми ги прави со лист, лозов лист, да. Новата јас е повеќе од книга со рецепти, како што самата кажа, прирачник за среќни жени, кој на едно место содржи комплетен план за здрава исхрана, но и совети и вежби, во кој на Хелена друштво и прави бугарската фитнес звезда Николај Прванов, на јавноста попознат како поранешниот сопруг на Азис. Е, тоа е минало давно, тоа беше преди 8 години. Одавна и да, сам забравил веќе тези нешта. Имам семејство, дете и това тези нешта са поважни за мен. Сепак не негира дека врската со Азис, која пред се опишува како добар маркетинг, на некој начин му била одскочна даска. Е, да, да, со сигурност. Со сигурност, ако не беше това, никој нямаше да ме знае, така че това е јасно. Денес Ник Фит е сопруг, татко и фитнес звезда, но и главен виновник што Хелена Роза за прв пат во животот има сикспек. Уште еден доказ дека никогаш не е доцна. Да се пронајдете и прифатите себе. Да бидете среќни во своја кожа.